Počitovani građani, na Sveti Ilija goslavime naši od najgolem državem praznik. Zato što na denešen den македонскиот народ и неговите сонародници ги воспоставија своите две републики. Крушевската во 903-та и Асномската во 1944-та. Барајќи излез од авторитарните монархии и автократските режими кои систематски го обесправувале, асимилирале и експлоатирале, македонскиот народ спасот го нашол во републиката како најправеден и најпрогресивен државен поредок. Поредок кој требало да му овозможи да има слободна, функционална политичка заедница, обединета околу општото добро и јавниот интерес. Крушевскиот манифест ни ги дава контурите на републиката, за која се бореле и линденците, република положена врз идеалите на правда, слобода и достоинствен живот, во која ќе има место за секој маж и жена, независно од народност, јазик и вера. Визијата за републиката е надградена за време на народно-ослободителната и антифашистичка војна, во која партизаните ги обединија сите прогресивни сили во широк национален фронт. На слободните територии беа воспоставени народно-ослободителни одбори, како Никулци на идната Асномска република, која по самата своја суштина беше национална и антифашистичка. Борејќи се за една таква прогресивна антифашистичка република, многумина ги дадоа своите животи, меѓу нив и нашата прва партизанка, Невена Николова Георгиева Дуња. Невена својот краток живот го посвети на борбата за социјална правда и национална слобода. Веруваше дека преку антифашистичката борба и жените ќе се изборат за своја рамноправност со мажите. Невена учествувала во формирањето на дури три партизански одреди: Скопскиот, Струмичкиот и Велешкиот. Пеш ја има крстосувано татковината и како Дуња, Стојка и Рајна го мотивирала народот да се вклучи во борбата. Гонета од фашистичкиот окупатор и неговите контрачети, Невена херојски загина, за да им овозможи на своите соборци безбедно да се повлечат и да ја продолжат борбата за слобода. Споменот за неа е толку силно врежан во нашата колективна меморија, што ако денеска ги прашаме луѓето, огромното мнозинство од нив, без задршка, ќе речат дека Дуња е народен херој одно. За жал, фактите зборуваат дека е направен пропуст и дека таа никогаш не била прогласена за народен херој. Затоа во знак на благодарност, ние, денешните генерации, поскумно ја одликуваме со орден за воени заслуги. Драги сограѓани, за да видиме за каква република се избориле учесниците во НОП, треба да погледнеме во животната активност на великаните на таа славна антифашистичка генерација. Еден од нив е и Крстен Црвенковски, првоборец и народен херој, кој активно учествувал во народното повстание од самиот почеток на 11. октомври 41-та. Тој лично сведочи дека, цитирам, во одлуките на Аслом, стремежите за сувереност и државност на македонскиот народ и републиката се кристално јасно формулирани. На таа основа беше заснована новата македонска република. Завршен цитат. Како долгогодишен член на највисокото политичко и државно раководство, на републичко и на сојузно ниво, Крстен Црвенковски имал можност да ја преточи во дело неговата визија за републиката како општо добро. Третирајќи ги сојузните републики како национални држави на конститутивните народи на Југославија, Црвенковски се залагал за децентрализација на федерацијата и почитување на легитимните интереси на републиките. Неговата улога во основањето на Македонската академија за науките и уметностите, развојот на Универзитетот Свети Кирил и Методи и возобновувањето на Македонската православна црква сведочи за неговата визија за Македонска република со развиено образование и наука и со автономија на културниот и духовниот живот. Бил против ригидното разбирање на партискиот монопол за либерализација на политиката и демократизација на државата. Доживувајќи го македонскиот мултиетнички амбиент,
како предност, а не како недостаток, активно се залагал за целосна еманципација и афирмација на немнозинските заедници. Пред 33 години, како млад човек кој првпат навлегува во водите на политиката, имав чест да го запознаам заедно со неговите истомисленици Славко Милосавлевски и Ќамуран Тахир и лично да посведочам дека иако биле дел од монопартискиот систем, знаеа да го насочат погледот и надвор од идеолошките параметри на времето. Имајќи ги предвид сите негови заслуги, посхомно го одликуваме Крстот Црвенковски со орден на Република Северна Македонија. Почитувани сограѓани, славната антифашистичка генерација полека ја напушта историската сцена. Се помалку меѓу нас ги има живите учесници во тие настани. За жал, низ годините на независноста, сведочевме и на обиди да се релативизира значењето на НОП, а со тој и делото на нашите партизани. Во пресрет на Илинден имав чест да посетам неколкумина од преживеаните борци и да ги прашам за што се бореа и против кого се бореа. Сеќавајќи се на борбата за слободна Македонска република, Илија Дуновски од Охрид ми рече, битката не се добива само со пушка, но и со срце, со храброст. Затоа денес на сите живи партизани им се заблагодаруваме со медали за храброст. Со овие одликувања, ние денес на символичен начин правиме обид за исправање на неколку историски неправди. Првата, направена со пропустот Невена Георгиева Дуња да биде прогласена за народен херој. Втората, со отстранувањето на Крстот Црвенковски од јавниот и политичкиот живот поради неговите либерални ставови и прогресивни политики. Третата, со обидите да се релативизира значењето на НОП и АСНОМ како папочна врска меѓу нашиот прв и нашиот трет Илинден. Почитувани, овој чин го правиме во период кога нашата држава, по кој знае кој пат, се соочува со обиди да биде негирана националната самобитност на македонскиот народ и оспорени неговите уникатни национални белези. Револтот на граѓаните е оправдан затоа што сите успеси како независна држава ги добиваме по потешкиот пат. Но не се откажуваме од стратешката цел да останеме дел од заедницата која со сите свои недостатоци сепак создала простор во кој луѓето се слободни и своји. Во рамките на нашите заложби за целосна интеграција на Северна Македонија во Европската Унија, имаме цврста намера да ги исполниме сите услови од европските преговарачки поглавја, но немаме намера со било кого, наместо за европски вредности, да разговараме за возобновување на империалистичките концепти и идеи од минатите векови. Концептот на Обединета Европа ни ја дава најдобрата шанса да го заокружиме развојот на Северна Македонија како современа Европска република. Овие напори се жртвата на нашата генерација, за нашите млади и за нивната иднина. Но за сето ова да не биде залудно, огромна незавршена работа не чека дома, каде што треба да продолжиме да ја градиме државата како праведна и прогресивна, во која македонските граѓани ќе имаат пристоен живот, добро образование, квалитетно здравство и ефикасен правен систем, што ќе ги сузбива криминалот и корупцијата. Свесен сум дека кај дел од граѓаните постои стравување, дека на тој пат кон Европа ќе биде цензурирано нашето историско паметење, дека наводно веќе нема да може да спомнуваме против кого се бореле нашите херои, или дека ќе треба да ги затвориме очите пред фактите за депортацијата на македонските евреи во Треблинка и масакрот на младинците во Ваташа, дека ќе ги затвориме ушите за да не ги чуеме сведоштвата на нашите последни живи борци на генерацијата која на своја кожа ја искуси окупацијата во периодот 41-44, спроведувана од профашистичката влада во Софија. Но кога би престанале да ја зборуваме историската вистина, ние би станале соучесници во креирањето на една нова историска неправда и токму овие одликувања се нашиот одговор на секој обид да се замолкне вистината, бидејќи историската вистина не може да се промени со договор, ниту со протокол, бидејќи фактите го разобличуваат секој наметнат конструкт. Со историската вистина нема компромис, говорењето на историските факти никогаш не било, ниту може да биде говор на омраза. Проектот на Обединета Европа недвосмислено потврдува дека патот до автентично и трајно помирување меѓу народите
води преку правдата втемелена врз вистината. Затоа ќе продолжиме да ја зборуваме вистината и само вистината. Драги сограѓани, не треба да чувствуваме никаков страф. Ако македонскиот народ не подлегнал на обидите за асимилација, денационализација и историски ревизионизам во периодите кога било бесправен и немал своја држава, денес при своја држава шансите за такво нешто се непостоечки. А наша должност е да се грижиме в нашата република, сите незини граѓани подеднакво да ја чувствуваат како своја татковина. Нека е за многу години Илинден, да живее Република Северна Македонија.